Što najmnogo vi ne dostigalo zatvora? Jasno, semejstvo. Kako ja doživuvate distancat od sine? Pa vidite, во цела ова ситуација тоа е најтешкиот дел. И тоа не само за мене. Фотографија од ваша средба со Мицковски предизвика многу реакции, дел позитивни, дел негативни. Дали намерно ни случајно се сретнате со Мицковски во овој период баш? Знаете, јас не можам да одберам со кого кога ќе се сретнам, затоа што можам да се сретнам со било кого само тогаш кога сум на домашно одсуство. Дадовте согласност таа фотографија да се објави или еве да го дополнам прашањето, имате чувство дека некој ве злоупотреби? Не, не, апсолутно некако може да ве злоупотреби некој. Ако имавте шанса, би се сретнале со Груевски? Па јас не знам дали